Здраво. Јас сум Јона Полина Поповска од училиштето Киро Глигоров и учам во четврто одделение. А ова е книгата „Размислувај како гениј“ од Карло Калцан и Сонја Скалко. Во оваа книга се зборува за основните функции на мозокот, а исто така има и умствени вежби. Мене најмногу ми се допаѓа кај оваа книга кога се зборува за листи, подредување. Подредувањето е клучно во нашиот секојдневен живот, а исто така и за мозокот. Има и повеќе за листи, и умствени мапи, и категоризирање. А исто така има и многу факти за мозокот, работи за оптичките илузии, за деловите од мозокот. И баш е фасцинантно, бидејќи кога ја читаш оваа книга, се чувствуваш како да си во лабораторија за проучување на мозокот. Сега ќе ви кажам еден факт. Мозокот може да обработи дури и до 70.000 мисли дневно. Оваа книга е многу интересна и предложувам дури и да се разгледа, барем малку. Ако сакате да дознаете што сѐ крие нашиот суперкомпјутер, прочитајте ја книгата „Размислувај како гениј“ од Карло Калцан и Сонја Скалко.